Почитувани представници на медиумите, добар ден. Да се троши повеќе од што се има, стана секојдневие за оваа влада. Таквото трошење мора од некаде да се финансира, па и со поземување од странство. Само во 2009 година, владата на премиерот Груевски го зголеми бруто долгот на државниот сектор кон странство за цели 150 милиони евра. За да се покрие дупката во буџетот, проектирана за 2010 година, наскоро следи ново задолжување во странство. За почеток, веројатно за 200 милиони евра. И пак владата ќе има две можности. Мисијата на Меѓународниот монетарен фонд доаѓа во Македонија при крајот на овој месец и тоа е добра шанса за владата да разговара за поевтино задолжување. Сепак, владата посочува дека повторно ќе издава еврообврзница, со што ќе ја задолжи Република Македонија повторно по повисока каматна стапка. До кога вака премиере Груевски? Уште колку милиони евра народни пари повторно ќе се фрлат во ветер? За која конкретна намена ќе биде задолжувањето? Почитувани граѓани, така се уништува еднината на една земја. Кога постојано ќе се задолжувате во странство по висока цена, а не се знае за што точно го правите тоа. Добар пример за задолжување во странство е кредитот што претходната влада на СДСМ го обезбеди за финансирање на изградбата на хидросистемот Злетовица. Кредит од јапонска агенција со годишна каматна стапка од 1,5%, со рок на враќање од 25 години и со конкретна намена обезбедување квалитетна вода за пиење за 100.000 граѓани од Источна Македонија. За жал, дури од ваквите потенцијално успешни приказни, владата на премиерот Груевски успеа да направи скандал. На пресконференција го повикавме премиерот Груевски да го испита случајот со хидросистемот Злетовица. Слушнавме што мисли баџанакот на господинот Љубисав Иванов Дзинго, председател на Социјалистичката партија, ама и после 15 дена нема никаква реакција ниту од премиерот, ниту од ВМРО ДПМН. За да нема забуна, еве го писмото од 28 мај 2007 година, со кое лидерот на тимот консултанти, господинот Имазава, вели: поднесените документи покажуваат дека фирмата Силекс Неметали, СТДО Кратово, нема било какво искуство потребно за вршење подземен ископ за преливен тунел и шахта и нема било какво искуство потребно за бушење и инјектирање. На фирмата Силекс Неметали не и се одобрува да биде подизведувач за наведените активности. Како може ваква фирма сепак да биде подизведувач во овој проект, очигледно знае само премиерот Груевски. Еве го писмото од 2 јули 2007 година, со кое неговиот тогашен министер за земјоделство, шумарство и водостопанство, а денес амбасадор во Украина, Ацо Спасеновски, ја потврдува подобноста на фирмата Силекс Неметали да биде подизведувач за наведените работи. Бидејќи премиерот Груевски упорно молчи за скандалот со хидросистемот Злетовица и не и кажува на јавноста врз основа на што тогашниот негов министер за земјоделство ја потврдил подобноста на Силекс Неметали, ние денес промовираме видеозапис со кој во наредниот период ќе бараме од премиерот Груевски конечно да ја каже вистината. Ова не смее да се заташка. Некој мора да поднесе одговорност. $70 милиони евра јапонски кредит, но и покрај противењето на тимот странски консултанти, премиерот Груевски преку Ацо Спасеновски, министер од коалициониот партнер Газда Дзинго, во проектот ја вклучува фирмата Силекс Неметали за извршување на подземните работи. Епилог. Повлекување на јапонските кредитори, милионски криминал, 100.000 граѓани без чиста вода за пиење. Министерот Спасеновски стана амбасадор во Украина како награда од премиерот Груевски. Прашања? Повелете.
Не се работи за никаков блеф, значи такво искуство се разработува во Хрватска и постои како такво. И сосема е предлогот на место. Значи, СДСМ не бара да се воведат нови кривични дела, не бара да се зголемат казните, СДСМ само бара да нема застарување за тој тип на дела. Значи, сето она што е поврзано со приватизацијата. СДСМ темата ја отвара и не се плаши од ништо. Ако некој друг се плаши од нешто, премиерот Груевски или некој близок до него, тоа треба да го каже.